Скопјани се жалат дека освен недоволниот број на автобуси, проблем кај дел од нив се и нефункционалните апарати за наплата на автобуската карта. Станувало збор за апаратите во задниот дел од автобусите, кои, како што може да се забележи, се обвиткани со нелонски кеси. Проблемот со валидаторите на дел од автобусите на ЈСП не е нешто ново. Ваква слична ситуација имаше во месец март, кога се надградуваше системот. Еден валидатор помалку создава дополнителни гужви. Се жалат дел од граѓаните. Тие се приморани да ги користат апаратите во предниот дел на автобусот и додаваат дека ваквата ситуација не е новитет. Некогаш се случувало, велат граѓаните, ниту еден од апаратите за наплата на автобуска карта да не работи. Затворени беа, не работеа некој. И имаше гужва во автобусите поради тоа за отсутност? Не, па имаше напред други. Јаво тој што возев има две и назад, тоа што беше назад беше, извини, затворено беше со најлон. Јас со 24-ка дојдовме. Значи немаше погонта? Не. Го приметив тоа баш во последно време, ама сум, дека јас се возам нечесто во тројка, само во задните бусови го приметувам. Не, во позади во бусот, се извинувам, но јас се чудев зашто. Исто се прашувам, не знам зашто, дали не работат сите или само луѓе не плаќаат за карти што прекинаа да... Прекинаа само ги користат и вика, знаеш што, ајде да не трошиме време и пари, ајде ќе ги изгасиме. Имаат сега проблеми со возачите во последно време. Бусови се доаѓаат кога што сакаат или на апликациите не ни покажуваат кога доаѓаат. Во еден дури се случи ни напред работеше ни назад. Два имаше, не работеа. И како се... Ништо, така си влегувавме, ја се обидов на двете места, си седнав. Гледам, другите не се ни обидуваа, луѓе си седнуваа. Тоа е кога дојде инспекција, имаме карти, што да кажам. Јас сум пензионерка, не е проблем за мене, јас имам редовна карта, ама за другите може да се случи проблем, зашто да има проблем? За проблемот со апаратите за наплакање став побаравме и од ЈСП, но до ова информативно издание не добивме одговор. Изминатите месеци ЈСП е на удар на јавност, најмногу поради редуцираниот возен ред, со оглед на тоа дека летово има недостаток од 40 на автобус. И директорот на ЈСП, Драги Кушовски, неодамна најави дека од септември тој проблем ќе биде многу поголем. Кушовски рече дека ќе се обидат да ги задоволат потребите на граѓаните со постоечките автобуси, додавајќи дека дел од расипаните возила ќе се обидат да ги оспособат за сообраќај.